49 годишен Брвенчанец останал без својот автомобил кој незаклучен го паркирал пред Тетовската клиничка болница каде работел. Автомобилот бил со скопски таблички, собственост на неговиот брат. Кражбата се случила во неделата помеѓу 17.30 и 18.30 часот. Околу 21 часот пак, на регионалниот пат Гостивар Чајле во близина на поштата, мотоциклист удрил и повредил 10 годишен пешак. На мотоциклот се наоѓале две непознати лица кои веднаш избегале. Повреденото момче е пренесено во Гостиварската болница и по укажаната лекарска помош пуштено е дома.